Здраво, Кико, здраво, Кика. Диети и диеталци. Секој човек, барем еднаш во својот живот, има кажано дека е дебел, освен јас. Пошто вистината боли. А уствари, луѓето кажуваат дека се дебели кога стварно се дебели, кога некој друг ке им каже дека е дебел, или кога се анорексични, ама они кажуваат дека се дебели па се ставаат на диети. Диетите се многу строги, јадеш зелени лисија, јадеш варена зелка, супа од зелка, печена зелка, варена кокошка, грицкаш семки, грицкаш сончуглед. Благо смееш да помирисаш само ако си женско и си во оние посебни денови од месецот. Мажите со пивски стомак никогаш не кажуваат дека се дебели. Шуја маче, зашо дебел? Па маж без стомак ти е ко Мерцедес без знак, бе. Заедно со менувањето на сите диети, следи и оној најтешкиот дел, кога треба некој да дојди да ти каже: леле, бе, многу си ослабела. Ама место тоа се погодува некој тапчо шо ке дојде ти рече: аме, Изабелче, шо си се поправила, волку човече? Ту-ту-ту, да те серат кукушките, многу си се поправила, е. Тука имаш неколку изговори. Прв изговор, широка ми е маицата. Втор изговор, широки ми се панталоните. Тоа што панталоните, односно фармерките, ти изгледаат ко хеланки, тоа нема врска. Ама битно широките си и затоа ти изгледаш дебело. Третиот изговор ти е дека немаш време да се пазиш. Четвртиот изговор е кај оние шо родиле. Па родив, бе, шо сакаш? Шо сакаш? Две деца имам позади себе. Шо сакаш да бидам? Манекенка, Дунавка, Трифуновска? Не можам да бидам Дунавка. Не можам, родив! Пута имаш изговор кој е пропратен со една блажена насмевка, дека ти го прифаќаш сето тоа, одлично ти оди со фактот дека си издебелен, иако 4 месеци јадеш од цвекињата на баба ти. Ама нели се насмевнуваш, иако длабоко во себе сакаш да извадиш кунски нож и да извршиш убиство со предумисла. Постојат две најпознати диети. Првата диета е од утре, а втората диета е од понеделник. Откако ги пробаш сите диети на светот, значи сите диети, ки изгуглаш, не знам, диета на Жан Митрев, диета на матичниот лекар, диета на комшивката, диета со собирок на камилици, на неј и да направиш ручек од тоа, сето тоа да го јадеш 5 пати на ден, и ќе сватиш дека ништо тоа не успева затоа што ти си мрзлив гъз кој не сака да излезе да трча, не сака да оди во теретана, седнуваш и гуглаш најлесни диети. И тука ги откриваш двете најлесни диети. Диета на бавно џвакање. Деме, како ти храната ја џвакаш 320 пати, тоа тебе ќе ти ги намали калориите, браво. Ако ти ја џвакаш храната 320 пати, тоа тебе ќе ти ги намали калориите и ти ќе ослабеш. Не, нема да ослабеш. Само бавно ќе ја џвакаш храната и повеќе ќе јадеш. Друго ништо нема да постигнеш. И втора диета е со лаксативи. Не знам која будала треба да си за да земеш лаксатив, за да ја исфрлиш храната и на тој начин да слабеш. Сум слушнала да повраќаш, да не знам што да преш у животов, ама да пиеш лаксатив за да ја исфрлиш храната и за да ослабеш. Сериозно? Која будала го прави тоа, човеч? Кико, идам до ВЦ, морам да го искористам, ќе се вратам брзо.